Повеќе од две третини од новинарите и медиумските работници во Република Македонија земаат просечна или подпросечна плата. Не се почитуваат дури и основните работнички права, правото на годишен одмор, прекувремена работа или слично. Но она што нас најмногу ни загрижува, тоа е прекаријатот, каде што имаме најголем проблем. За да биде појасно, во огромен број од колегите се соочуваат со закана за губење на работните позиции, бидејќи не им се сигурни, работат со договори на определено или договори на дело без социјално или пензиско осигурување. Имавме уште две барања минатата година. Тоа беше да се усвојат измените на кривичниот законик, со кој што медиумските работници добија статус на службени лица, и тие, после долги наши напори, беа усвоени. И второто беше да се усвојат измените на Законот за граѓанска одговорност од клевета и навреда, со што казните за новинари се намалија за четири до пет пати, и тие после наше долго инсистирање беа усвоени. Токму овие две работи се едни од клучните зошто Македонија годинава бележи напредок на извештајот на Репортери без граници. Работата на новинарите е често тешка. Новинарите често се подложени на притисоци, закани, говор на омраза, особено на интернетот. Тие се соочуваат со недостаток на отвореност при собирање на информации. Нивните работнички права често пати не се почитуваат, а во денешниот свет тие често се соочуваат со огромни дополнителни предизвици како резултат на ширење на дезинформации во јавната сфера секојдневно. Покрај сето ова, многу новинари и медиумски работници во оваа земја и ширум светот продолжуваат да работат неуморно и во согласност со професионалните стандарди, да обезбедуваат факти пред невистините, јасност каде што има заобиколување и да не замолкнува вистината пред моќта.